Влегохме во една инвестиција во која моравме да влеземе после 20 години користење на ГАЙ линија за полнење, ја менуваме со нова, модерна, софистицирана, дури ќе заштедеме, вика, тихо зборува дека ќе заштедеме у CO2 и така натака. Ви благодарам на сите што учествувавте во целиот овој потфат, што тоа значи за нас. Ќе видите и сами софистицираност, полесно работење, пократко работење, поефикасно и така натака. Се заблагодарувам, Оливера ни ја нема, на Јане, на банките, на Европска инвестициона банка. Што тоа значи е искористувањето и подемот на Тиквеш ги бараше овие инвестиции. Ние влегуваме навистина спремни за наредниот период. Митко треба да ни помогне, пак ќе нема грозје, роди бабо грозје, и ќе видиме, пак ќе биде повлечи потегни. Целата политика оди да се зголеми производство, тоа грозје нема. Така да со Митко сега ќе се тепаме околу тоа како да има грозје. Ја нема да дожам, ќе му препушта на Митко. Ви благодарам на сите од Тиквеш, на сите работени, ова ќе ви биде сепак еден подем. Благодарам на ГАЙ и екипата од Италија за нивното стрпление и се она што го направивме пред 18 месеци, Јане и компанија, и Марко, и Ноно, успеа да направат еден комплет, нешто што во винарската индустрија е нешто супер модерно, супер на едно друго ниво, и можностите на линијата се од поширок карактер, од она што викаме величина до полнење на се она што е потребно. Вино хипербарично, вино со надпритисок и така натака и така натака. Чест и задоволство е да се биде дел од Општина Каваци и да си градоначалник на Општина Каваци, кој текако гледаме дека во Македонија се помалку се случуваат позитивни работи, се помалку се случуваат инвестициони ситуации, како што ова го имаме денеска тука. Храбро се и отчетност да и према вработените, меѓутоа и према традицијата на лозарството, на винарството, заедно со ова опрема која што имаме позади нас, познавајќи дел од опремата, пошто доаѓаме од бизнис сектор, тоа е најсофистицирана опрема, кај што ќе загарантира квалитетно, свежо вино и трајно вино, кое што не на европските, него и на светските полици ќе биде поставено токму од виноградието од Општина Кавадарци, од Тиквишијата и токму од винарската визба Тиквиш со едни од најдобрите налози кои што го прават виното да биде квалитетно. Инвестиционните програми на Тиквиш не се само во овој дел, континуирано има инвестиции. И она што го зборувавме и со господин Свето и сите други, дека денот на винарството, денот на лозарството ќе дојде. Јас сум визионер и очекувам дека лозарството ќе се врати и на поголема врата, и на постабилна врата, токму со вакви инвестиции, со квалитетно вино, со квалитетно грозје, и така се постигнуваат и цени, и економија, и приходи. Сакам да честитам на сите вработени во Тиквеш, еве после 20 години, како што каже господин Свето, дека ова е една линија, стварно најмодерна, софицирана, со еколошки стандарди, со намалување на емисија на загадување, со помалку трошење електрична енергија и најбитно произведено добро вино. Нека не е на здравје и да се научиме да пиеме вино.